Дал Бог. Најосновните работи. Лепче, некоја сармичка, гравче, рибичка, тоа. Најосновното. Ако не е тајна, колку планирате од буџетот да одвоите за ова, за движење? Па сето тоа би ме коштало 200-300 денара, повеќе не. Нема потреба повеќе да се прават трошкови. Тоа е адет, така останало. Не е стварта во јадениците, во почитувањето на Бога. Па она што ни е редот, сарма, гравче, тавче, тие работи, смокви, урми, све кој што има. Ако не е тајна, колку планирате да одвоите од буџетот за годинашната божиќна трапеза? Па од буџетот тој си е планиран горе-долу, тие се празници, мора да се има нешто. 1000, 2000, скромно, скромно. Па, она што дал Господ. На божиќната трпеза секој сака да му е што поубаво, што подобро, што побогато, меѓутоа она што е во можност да го набави, да го купи. Ако не е тајна, колку вие од вашиот буџет ќе одвоите за годинашната божиќна трапеза? А, стандардно неколку илјади денари. Стандардно, мислам. Е, што ќе има на трпезата годинава? Па на трпезата ќе има па печено месо, па салати, па зелник, овој баници, такви работи. Колку планирате, ако не е тајна, од вашиот буџет да одвоите за годинашнава божиќна трпеза? Па ќе одвоиме 50 евра, 100 евра. Иначе шо нема на трпеза, сега богато е све, постно, риба, сармичка, гравче, тавче, све имат, косенчина, оревчина, за дечина. Ако не е тајна, колку планирате да одвоите од буџетот за божиќната трпеза? Колку што си имам, сине, и со помалу, и со повеќе ќе си поминиме. Нека ни поможат просниците, имат, ќе дај Господ повеќе. Колку што имаме, толку.